Почитувани дами и господа, добра вечер. Гледате X0 на канал 5, јас сум Роберт Поповски. Вечерва тема последниот македонски игран филм Трето полувреме. Дали е тоа љубовна приказка? Дали филмот е инспириран од фудбалски надпревар помеѓу фудбалскиот клуб Македонија и бугарскиот фудбалски клуб Левски, кој што се играл за времето на Втората светска војна? Дали е ова обид за навреда на бугарската нација или обид за фалсификување на македонската историја? Вечерва со мојот и ваш гостин сите овие теми ќе бидат на дневен ред, веднаш по рекламите. Се враќаме во студиото. Добро вечер за сценаристот и режисер на Трето полувреме Дарко Митревски. Добро вечер. Јас кратко кажа во најавата, Трето полувреме заврши со снимањето или заврши снимањето на филмот. Се уште не е почната монтажата, а камоли емитувањето, но контроверзите што ги предизвика се масовни. Тоа може би е реклама, антиреклама, ќе процениме вечерва што е вистината. Господин Митревски, очекувавте ли дека една историска приказна, една животна судбина проткаена со случувањата за време на Втората светска војна и моментумот на македонската ситуација во тој период ќе предизвикаат вакви реакции во соседна Бугарија? Па, очекував, но не во оваа мерка. Очекував затоа што се уште живи идеолошките наследници на оние кои го сториле злосторот и депортацијата врз македонските евреи. Се уште постојат некои неофашистички и десничарски кругови во Бугарија, кои дури одат до таму што да го негираат Холокаустот, но не очекував ваква голема реакција на негледан филм. На негледан филм и на непрочитано сценарио. Што значи дека сите овие кои реагираат всушност немаат никаков поим што точно се случува во филмот и како тоа е представено. И тоа би било смешно доколку не е тажно. Доколку не е сериозно. Ова е сериозно. Кога тројца пратеници на Европскиот парламент ќе испратат писмо и ќе го постават тоа на така високо, ќе го издигнат на така високо ниво, станува доста сериозно. Писмото е до комесарот за европроширување господинот Штефан Филе. Да, писмото е писмото е испратено до Филе, во кое што не се спомнувам јас по име и презиме, но се спомнува владата која го финансира овој филм. Владата е еден од финансиерите на филмот, покрај фондот на Холокауст, покрај еврејската заедница на Македонија, покрај приватни финансиери, чешкото студио Барандов и така натаму, но тие ја лоцираат владата како малтене нарачател на овој проект и не обвинуваат индиректно и мене за филмот е сниман по покровителство на премиерот Никола Груевски. Да, што не е точно. И обвинуваат за уште едно фалсификување на историјата на соседите. Бидејќи голем дел од гледачите можеби не се упатени во содржината, одиме редоследно. Ова беше кратко за вовед. Што е тематиката на филмот? Инспирацијата од каде потекна? Станува збор за љубовна приказна помеѓу млада еврејка за време на Втората светска војна, која што се вика Нета Коен, која што е жива. Денешното нејзино име е Марија Младеновска, има 90 на години и врз основа на нејзиното сведоштво се испреплетува целата оваа приказка околу филмот. Нејзината љубов е поврзана со фудбалер, исто така млад човек на фудбалскиот клуб Македонија во тоа време. Една многу убава љубовна и фудбалска приказна која што јас имам откриено пред добри 12 години. 98 година во Скопје доаѓа екипа на Спилберговата Шоа фондација. Шоа фондација е фондација основана од Спилберг да ги прибира интервјуата на преживеаните од Холокаустот ширум светот. Така доаѓа една нивна екипа во Скопје, прави интервју со таа особа. Година и пол или две подоцна јас дознавам за тоа интервју. Во тоа време работам во тоа време на позната серија Досие Скопје, барајќи материјали за фудбалската историја на мојот град, доаѓам во контакт со оваа жена. Семејството не дозволува да ја снимам за Досие Скопје, бидејќи тоа е една мачна нејзина семејна историја на која повеќе не сака да се навраќа, но ми дозволуваат средба. Средбата беше толку емотивна и толку... А имате таен джокер во ракав, што не го знаете, нејзина внука е ваша школска соученичка. Така почна средбата, ми отвори, вратата ми отвори Сашка, моја другарка од средношколски денови. Јас мислев дека сум сгрешила адреса, Сашка вика, не, ти доаѓаш кај баба ми. И Нета Коен започнува да раскажува како е родена во семејството на Аврам Коен,
во тоа време угледен, граѓани на Скопје, евреин, држал менувачница и така натаму, припаѓале на некоја висока средна класа во тоа време и таа сторила нешто за оние, за стандардите на своето време, нешто недозволиво. Се влюбила во човек од друга етничка припадност, друга вера и друга класна припадност. Човекот бил железничар по професија, инаку бил страствен фудбалски играч. Таткој не дава благослов за таа љубов, не ја дозволува, не одобрува таа врска и не та бега од дома. Што за оние времења било страшен скандал во Скопје, и започнува да живее во некакви страшно бедни, мизерни услови со таа голема љубов, со големата љубов на незиниот живот. Како резултат на тоа незино условно речено предавство на својата на својата класа или на своето семејство, незиното име не е на списоците за депортација, бидејќи таткој се откажува од неа и незиното име не е на списоците за депортација, тоа ја спасува. Ја спасува, таа ја раскажува, ја спасува и свекрвата која што ја крила на таван во нивната куќа кога доаѓале да ја бараат, имали преживеани евреи после депортацијата на 11 март 1943 година. Тоа го спасува животот и таа е преку незе и незините синови, внуци и правнуци продолжува целата лоза на незиното семејство. Така да, благодарејќи на, уште еднаш ќе речем, условно речено предавство, таа всушност ги спасува, ја спасува крвта на Коенови. Една многу убава приказна и многу нежна приказна. Незината исповест ќе ја додадете на крај на филмот, на DVD-то на филмот, нели? Така да предвидувате во целост она што е пренесено. Целото незино интервју постои во Шоа архивите во Лос Анџелес под број 46772, Младеновска Марија, од вкупно некои 50.000 интервјуа кои што екипите на Спилберг ги правеле низ светот. Ова е едно, условно речено, поновите, и ние сме во контакт со Шоа фондацијата. Шоа фондацијата нас ни одобри да ова го вклучиме како дел од специјалните додатоци на еден ден на DVD-то на нашиот филм. Добро. Вториот дел од приказката во филмот е спортскиот надпревар или неколкуте спортски надпревари помеѓу фудбалскиот клуб Македонија, кој што тоа време игра во фудбалската лига на Кралството Бугарија, и фудбалскиот клуб Левски. Чи македонскиот клуб, македонскиот представник од Скопје, успева да покаже подобар фудбал, да го победи Левски во неколку наврати, меѓутоа се вмешува политиката, се вмешуваат сите тогашни значајни функционери од тогашниот режим, за да не се дозволи еден ваков клуб да ја освои шампионската титула во Царството Бугарија. Кои надпревари се местат и што се случува? Јас деноиве во бугарските медиуми бев обвинет дека цела оваа приказна имам измислено. За нивна жал и за моја среќа поседувам едно интервју кое уште ланската година го постиравме, на нашата продукција го постави на YouTube и таму може да се најде. Тоа е интервју со Васил Дилев, последен преживеан играч и голман на спортскиот клуб Македонија. Човекот почина неодамна, пред 3 седмици. Јас имав таа чест да го запознам и да го интервјуирам минатата година, каде што од негова уста уште еднаш ми се потврди оваа приказна за големината на овој клуб, за значајот негов, за историјата на нашиот фудбал и не само за историјата на нашиот фудбал, туку за многу други работи. Додека го говориме, дали може да повикам режијата да пушти инсерти од тоа како се снимаше филмот, бидејќи не можевме секвенци, следува период на кога ќе ги бирате сцените, па монтажи и така натаму, тој хаос не можевме автентични секвенци, меѓутоа како се снима филмот ќе дадат инсерти, а ние ќе коментираме понатаму. Значи, фудбалските надпревари. Она што Дилев го раскажува во своето интервју е како тие играле во бугарската фудбалска лига од 41 до 43-4 година, и како под водство на нивниот тренер, кој што бил унгарски евреин Иле Шпиц, успеале да од 18 клубови победат 17 фудбалски клуба и да дојдат 42 до државното првенство, односно до финалниот надпревар со Левски. На надпреварот во Скопје, гол кој Левски не го дава е признаен како гол. Играчите на Македонија се побунуваат
го напушта теренот, тој надпревар е прекинат и досуден е службен резултат од 3-0 за Левски. Пошто следат немири на градскиот стадион во Скопје, постарите скопјани има уште живи луѓе, се сеќаваат на тие настани. Интервенира полиција, влегува коњица, ги разбива немирите и така натаму. Реваншот се игра во Софија, каде што на резултатот 2-2 Македонија дава погодок и такмицата завршува со 3-2 за Македонија. Тој трет гол е поништен и наводно досудено заправо офсайд. На средбата која што имале со Батенберски, кој што бил министер за спорт на тогашна Бугарија, истата вечер јасно им е кажано дека не може да се дозволи да тој мал провинцијален клуб кој што го води Евреин биде шампион на царска Бугарија. Тоа Дилев експлицитно го кажува во своето интервју. Јас тие материјали ги имам сочувано и ќе ги дадам некогаш на увид на бугарските новинари кои ќе ми се обрастат да слушнат и нашата страна на историската приказна. Значи, суштината е да не се дозволи тогашниот режим на нацистичка Бугарија, нацистичка кралска Бугарија, да не дозволи шампион да биде тимот во кој играчите биле од непризнаен народ, а предводени од припадник или шпиц на нација предвидена за ликвидација. Да. Кратко и јасно. Тоа е мојот став и тоа е една од двете приказни кои ги раскажува овој филм. Да не зборим и за тоа дека населението во Скопје и воопшто во Македонија силно се идентификува со клубот Македонија и преку тој клуб почнува и некоја форма на граѓански отпор. Да не збориме за тоа дека добар дел од играчите завршуваат во Партизани 44 година, како на пример Кирил Симоновски Джина и уште неколку негови другари. Почнува една и политичка и една идеолошка борба да се одвива на фудбалскиот терен, што е прикажано и во мојот филм. Пред да дојдеме до таа политичка и идеолошка позадина што ја наметнуваат сега, филмот е снимен во Битола, Скопје, Охрид, на неколку локации низ Македонија. Меѓутоа, за овие фудбалски надпревари да добијат автентичност, изградивте фудбалски стадион во населбата Бардовци во Скопје. Во село Бардовци, во Хавзи Пашините Конаци. Ако успее режијата да ги најде некои инсерти од фудбалски надпревари, ќе биде добро да ги пушти. Изградивме, цел стадион направивме таму и тоа изгледаше доста интересно затоа што е модерен фудбалски стадион изграден врз урнатини на турски конаци и како спој на две цивилизации кои што паралелно една со друга си живеат и ден денес во Македонија. Интересно е што актерската екипа навистина ревносно се има внесено во обидот да бидат автентични фудбалери и при тоа даваат се од себе, тренираат интензивно, дури и одржуваат еден меѓусебен фудбалски надпревар, така ли е? Тренираат 2 месеци. Off the stage. Тренираат 2 месеци и сега им велам дека после овој филм би требало да се рента по локалниве фудбалски лиги низ Македонија, да одат и да им објавуваат дуели на клубови од регионални лиги. Навистина пожртвувано го направија тоа и ретко е да таква една енергија во домашен филм се изгледа 2 месеци пред почетокот на снимањето. Некој секој ден работи на усовршување на една вештина која што претhodно не ја владеел. Значи говориме за идеологијата и позадината на она што филмот го предизвика. Рековме поентата тогашна била да не биде шампион тој што да не бидат шампиони од непризнаена држава граѓани и не смее да го предводи Иле Шпиц Евреинот, тој тим кој што ќе биде шампион на Бугарија. Доаѓа и до инцидент на самиот фудбалски надпревар. Десетина илјади луѓе во Скопје предизвикуваат инцидент, влегуваат на теренот, се вмешува полицијата, коњицата, едва и се спасуваат, бегајќи во Вардар. Значи започнува условно така наречениот отпор кај широките граѓански маси, што е прикажан во филмот. Меѓутоа, една секвенца е многу интересна од филмот, јас не сум го видел, но ја прочитав некаде, дека вака гласи, поправете ме ако не сум во право. Децата коментираат и велат, кога се скандира името Македонија, Македонија, велат, еве навивачите го скандираат името на нашиот тим. А еден од луѓето, посериозни во публиката, тивко прошепнува. Вели, не е тоа само името на тимот, тоа е името на нашата земја.
Да. прави Ова овој филм реченица- обид да се вплетка на некој начин во зачувувањето на името на Република Македонија и идентитетот кој што сега е нападнат и оспорен токму овој период и во годините изминати, наметнати од Грција, но сега еве и од дел од бугарските пратеници и јавност. Не прави обида, ама така се погоди. А таа реченица е напишана уште во првата верзија на сценариото, кое што е пред 9 години составено, значи уште 2002 е, кога не беше вака зовриена политичката атмосфера околу името, иако тој проблем постоеше. И не е инспирирана од нашиот спор со Грција, инспирирана е од изјавата на еден стар скопјенец кој вика: се живо одеше на фудбал да навива за Македонија и тие што не се разбира во фудбал навиваа за Македонија, затоа што тоа беше единственото место кај што можевме да си го викаме името на нашата земја, да не бидеме казнети. И оттаму добив инспирација за тој диалог кој што пред малку го прочитавте. Дека за нечии уши и очи овој филм нема да биде пријатен, јас не се сомневам, ама тоа е една... За чии? Па да речеме за тие кои не им се допаѓа името на нашата земја. Или за тие од друга страна кои не им се допаѓа тоа кога периодот на Втората светска значено војна... ќе биде ова кога ќе одекне на филмските платна во Венеција, Кан условно или во американските киносали, дека ова ќе биде нешто многу позитивно за Република Македонија. Сепак, можеби во сценарието не било предвидено, но сега предизвикува сериозни реакции. Се вклупува во амбиентот, во актуелноста на амбиентот. Ова не е филм насочен против било кого, но не можам да негирам дека е филм кој афирмативно зборува за мојата земја, во кој јас афирмативно си зборувам за мојата земја и за еден период во кој што нашите предци... Би било нелогично, не е? Да речеме дека би било. Не е тоа сега тема на муабетот. Она што ми е мене интересно, а јас сум баш љубеник во историјата, тоа е еден период каде што нашите предци биле херои. И тоа не херои некои со пушка в рака, туку херои во секојдневниот урбан живот. И мене тој дел од приказната ми се допаѓа и затоа сакав да го раскажем. И една многу емотивно, впечатлива, убава, урбана приказна за едно Скопје и за една Македонија кој што повеќе ги нема. Реакцијата на бугарските европратеници, тројца од нив, го спомнавме писмото до Штефан Филе, Евгений Кирилов, Андреј Ковачев и Станимир Илчев. Испратјаат писмо, а потоа на нивните реакции се налепува и дел од бугарската јавност, бугарските медиуми, во кој што неколку моменти ќе издвојам. Содржина дека всушност овој филм е навредлив за Бугарија, дека шири историски манипулации, дека се користи јазикот на омразата кон соседна земја, дека ова е политика на непочитување на соседите, а бугарските медиуми одат и понатаму, велат вгнасна македонска пропаганда и класичен антибугарски филм. Има и други зачини. Но во суштина една реакција која што навистина е жестока и која што... И безумна. Тоа е ваш коментар. И која што во моментумот на фаза на доближување на Македонија кон Европската Унија предизвикува проблем од друга страна, нели сега од бугарската. Ако до сега мислевме дека единствено грците имаат проблем не само со името на Република Македонија, туку очигледно и со идентитетот и јазикот, еве сега се користи една ваква можност, еден културен настан да биде искористен во полза на веројатно амбиции на определени структури во соседна Бугарија кои што се уште не расчистиле со сопственото минато. Дали сметате дека тука се наоѓа некаде поентата на реагирање? Јас ќе повторам безумна. Затоа што е безумно да коментирате филм кој што не е завршен, филм кој што не сте го гледале и сценарио кој што не сте го читале. И да тврдите дека е антибугарско. Ја би ги прашали пратениците и новинарите што во него, како, врз основа на што го извеле тој заклучок, дека ова антибугарски филм, и што е она што во него во овој филм им пречи. Отприлика вака изгледаат денојве статиите на низ Бугарија кои се занимаваат со овој филм. Ќе го прочитам само уводниот дел. Скопје финансира филм во кој што бугарите се представени како нацисти и окупатори. Според филмот, кој што се вика Трето полувреме, ние сме спроведувале дури и геноцид на деверите во Вардарска Македонија во времето на Втората светска војна.
Ова се вика негирање на Холокаустот и е кривично казниво во 16 европски земји, вклучително и Бугарија. Да некој во Германија се осмели да го негира Аушвиц, или да некој во Германија каже дека приклучувањето на Австрија или Чехословачка не е окупација од страна на Третиот рајх, тој би бил поплукан од самите германци. А за жал, во Бугарија не слушнав гласови кои што би биле не на моја страна, али барем малку да се обидат да бидат објективни и да размислат дали е навистина точно она што деновиве се пишува во нивниот печат. Кога се подготвувавме за интервјуто, ми спомнавте дека од вас интервју побарала и Бугарската национална телевизија. И го доби. Сте го дале 30 на минути бил тој разговор, биле емитувани неколку секунди или една минута. Така? 26 минути кои што јас ги снимив, и од тие 26 минути беше извадена само една реченица и ставена во исклучително негативен контекст по овој филм. Ви било поставено едно од прашањата кое звучи вака: за каква окупација говорите на Бугарија врз Македонија, кога Македонија како држава во тоа време не постои? На што јас им одговорив дека ни Северна Ирска не постоела како држава 1916 година, што не значи дека не била окупирана од страна на Велика Британија. Но јас ќе ви покажам, ако тоа ги навредува, ја ќе ви покажам што вика Американскиот Холокауст меморијален музеј од Вашингтон. Ова е фотографија која што ја прикажува депортацијата на евреите од Битола и потоа пишува евреите од Българија, Occupied Macedonia, од Македонија окупирана од страна на Бугарија. Ова е United States Holocaust Memorial Museum. Дали сакаа да кажа дека и овој музеј, еден од најголемите музеи посветен на Холокаустот на светот, е антибугарски? Или музеот во Јад Вашем, кој што исто така ги опишува истите овие настани и пишува за Холокаустот спроведен во Македонија над македонските евреи од страна на бугарските власти, односно војска и полиција. Знаете, кога ќе има, вие спомнавте дел од реакциите, јас ќе додадам, значи што пишуваат бугарските медиуми, велат драстично изопачена историја. Бугарите се представени како зверови окупатори со цел да го убијат тренерот евреин. Зурлите од трибуните скандираат против бугарската фашистичка окупација за време на фудбалските надпревари. Што не е точно, не постои таква сцена. Добро, филмот шпекулира со трагичната судбина на еврејското население во Македонија и Тракија и како нацисти се прикажуваат само бугарите, а не и германците. И ова е всушност старо југословенско гледиште за бугарско-фашистичкиот окупатор. Значи, коментари од бугарските медиуми. Воопшто ова не е наивно кога ќе се искоментира. Не, ова е јазик од некои други времиња каде што секој обид да каже дека си македонец веднаш те прогласуваат за србоман и обратно. На овие господа веројатно ќе им биде драго еден ден кога филмот ќе биде готов и кога ќе може да го видат и ќе видат дека и српската окупација на Македонија е прикажана во едно прилично негативно светло. Бидејќи овој филм почнува 39-та година, действието негова завршува 43-та. Но да се навратам на ова шпекулирањето со депортацијата и трагичната судбина на евреите. Јас тие сцени... Дори кон вас има конкретен коментар, велат сценаристот на филмот јавно шири омраза против Бугарија, особено меѓу младите луѓе. Дарко Митревски шири омраза против бугарите кај младата популација во Македонија според бугарскиот печат. Навистина би сакал да видам на што се повикуваат кога велат дека ширам омраза. Содржината на филмот, која што не знаат, не го знаат сценариото, зошто е сето готов. ова? Зошто е сето ова реакција? Ајде предпоставки. Значи, факти нема, велите, не го виделе филмот, не го прочитале сценариото. Првата реакција доаѓа или писмото како резултат на пишувањето на господинот Лазар Младенов, кој што е претседател на Бугарскиот културен клуб во Скопје, кој што упатува писмо до бугарската јавност, бара реакција од таму и да, вели дека ова е продолжување на непочитувањето на соседите кој што во континуитет го промовира Република Македонија. Искрено сакате да добиете одговор? Наискрено сакам, затоа сте овде. Овој филм... Вие прв пат сте на интервју во Македонија за овој филм, така ли? Ова е прво ваше презентирање пред јавноста и мораме да ги расчистиме дилемите. Овој филм нема намера да се бави со политички прашања, но допира некои болни теми за луѓето кои што тој дел од бугарската и македонска историја 70 години го градат на една огромна лага.
дека Бугарија не била фашистичка земја, дека не окупирала делови од своите соседи, во случајов Јужна Србија, добар дел од Вардарска Македонија и еден дел од Егејска Македонија, и дека не била фашистичка земја и дека не вршила депортација, односно не учествувала во Холокаустот. Бидејќи од друга страна е точно дека по иницијатива на 43 пратеници од бугарскиот парламент, евреите од Бугарија кои што исто така биле предвидени за депортација и во Кюстендил веќе и почнало депортацијата да се спроведува, биле вратени назад во своите домови. И тоа во трето полувреме се кажува. Таа доблест на кој начин се кажува? Еден од ликовите во филмот точно тоа го кажува. Слушнав дека во Софија 43 пратеници потпишале петиција против нашата депортација, на што друг лик му одговара: далеку е Софија, дор да стигне тоа до нас, више ќе бидеме однесени. Што точно и се случило. Може ли малку секунд? Вие сте повремено колумнисти во Нова Македонија. Јас ги препрочитав, тоа ми е професионална обврска како подготовка пред секој интервју. Речите сите ваши колумни, и имате еден серијал на колумни, велите од антиката до Треблинка, каде што сте ориентирани кон она што им се случува на евреите, Холокаустот, атмосферата и на Балканот, во Македонија, каде што меѓу другото, бидејќи во 4 дела оваа колумна, во третиот дел конкретно говорите како се обраќа тогашниот премиер Богдан Филов на пратениците кога навлегуваат на територијата на Република Македонија и каква е таа еуфорија за една моќна и обединета Бугарија од Дунав до Белото море и од Охрид до Црното море, но во истата колумна, и ќе цитирам делови, велите вака: извршувањето на третата фаза, односно самата екзекуција на евреите во Македонија, започнува март 43 година во Кюстендил. За среќа на евреите во Бугарија, велите, заменик председателот на Бугарското собрание Димитар Пешев и уште 30 на пратеници јавно ќе се побунат против нивната екстрадиција. Зад ваквиот револт ќе застане и дел од бугарското јавно мнение, кое одело дури дотамо бугарскиот владика Кирил да се закани дека ќе легне под шините по кои треба да поминат вагоните со неговите еврејски соседи. Оваа јавна акција ќе го спаси еврејското население на матичните бугарски територии, па оттаму Бугарија денес важи за земја што успеала да ги зачува своите граѓани од еврејско потекло. Но исто така велите, ова за жал само делумно е точно, бугарските евреи беа поштедени во истата седмица во која беа истребени нивните сонародници од новосоздадените бугарски територии Македонија и Тракија. Че вие овој податок го искажувате во една ваша колумна и тоа е историски факт, меѓутоа го потврдувате и во колумна, а и во филмот е дел од тематиката, фактот дека во тој период од Македонија се депортирани околу 7200 евреи во озлогласениот логор Треблинка. Ви благодарам што ме подсетивте на оваа колумна. Денојвеќе ја препратам до вашите колеги во Бугарија да ми одговорат дали вака шири омраза човек кој што вака афирмативно пишува за дел од бугарските политичари од тоа време. Дали човек кој е антибугарски настроен би го подпишал овој текст кој јас го имам објавено пред некој година и пол-две во Нова Македонија. Но да се навратам на овој потажниот дел од приказната. Точно е дека на 11 март се депортирани 98% од еврејската популација од Македонија, односно од Скопје, Битола и Штип. Тоа е огромна, статистички тоа е огромна цифра. Тоа е повеќе од Полска и Германија. Речи си да не постои земја во Европа во која за така кратко време е истребен цел еден народ. Собрани се од дома и однесени во тутунскиот монопол во Скопје од страна на, уште еднаш ќе повторам, бугарската војска и полиција. Германците во тоа не учествувале. Имале своји представници кои го надгледувале депортирањето и после трите композиции ги превзеле некаде, ми се чини, кај Врање или северно од Ниш. Само бугарите се представени како нацисти, а не и германците во филмот. Го имали ова во филмот? Што е историски факт. Што е точно историски факт. Доколку не веруваат, може да се јава до мојот пријател Иса Кадижес од Санта Барбара во Калифорнија, кој што како дете е спасен, еден од ретките преживеани евреи од Скопје, кој што ќе им раскаже како неговото семејство било
собрано од дома, како војник со кундаг му го избил окото и ден се слепна левото око и чии униформи носеле војниците, кои баба му и дедо му ги ставале во вагони додека тој гледал горе од задрешетките на складиштето на тутунскиот монопол. Морам да прашам, Бугарија е членка на Европската унија, ги почитува сите стандарди на тоа големо европско семејство кон кое што тежне е да припадне Република Македонија. Би било логично ваквите историски недоречености или фрустрации кај едно население кое што да речеме ги има дефинирано своите историски и геостратешки аспирации да не бидат толку изразени. Зошто таква жестокост во реагирањето кон овој филм, кон авторот на сценариото, режисерот на филмот Дарко Митревски и генерално поистоветувањето со контекстот дека ова е всушност официјална политика на Република Македонија? Ваш впечаток. Можете само за впечаток да говорите. Можам. Одговор тешко дека ќе даете. Ја ќе цитирам нешто што ми кажа една пријателка од Бугарија, наклонета кон овој филм. Само тоа таму не сме јавно да се каже. Значи има и такви. Па има и такви. Добро. Значи во личен контакт, кога прашав зошто е волкава жестината, рече од има шанси филмот да биде хубав, вие да спечелите Оскара, а за имиджот на Българија това ще биде катастрофално. Кратко и јасно. Нема што да додадам на незиниот коментар. Реклами, а потоа се враќаме во студиото со вториот дел интервјуто. Се враќаме во студиото, говориме за контроверзите кои што ги предизвика последниот македонски филм Трето полувреме во сценарио и режија на Дарко Митревски. Господин Митревски вечера во студиото. Писмото на тројцата европратеници од Бугарија го споменуваме во неколку наврати. Меѓу другото, тие велат дека Бугарија секогаш и помагала на Македонија на патот кон Европската унија и прва ја признала независноста на Република Македонија и токму затоа упатуваат барање или порака до господинот Штефан Филе да обрне посебно внимание околу прашањето на користење на јазикот на омраза кон бугарската држава во официјални контакти со македонските институции. Очигледно ова се влече од фактот и податокот дека филмот Трето полувреме е кофинансиран од Министерството за култура на Република Македонија, значи од владата на Република Македонија и од фондот за филм, филмскиот фонд на Македонија. Буџетот е некаде околу 2,5 милиони евра, ако грешам, коригирайте ме. 2 милиона и 150 илјади евра. Добро, од кои што отприлика 1 милион евра се средства од Министерството за култура и 500 илјади од филмскиот фонд евра. Господине Митревски, дали всушност ова е проблемот? Поддршката на македонските институции на филм кој што брца во окото на сликата која што бугарската држава можеби самата за себе сака да си ја презентира, а исто така да ја презентира и пред европската јавност. Па не ова прв пат да ова влада или некоја претходна влада даде дополнителни средства во некој македонски филм. Тоа се случило и со, ми се чини, Сенки на Милчо Манчевски, тоа се случува и со најновиот филм на Столе Попов, приказна од Дивиот исток. Ова е трет филм, каде што владата го прогласува за проект од национален интерес и дава некои дополнителни средства вон оние средства веќе обезбедени од филмскиот фонд. Мислам дека ова е битен филм, голем филм, не само за македонски, туку и за регионални рамки. Ретко се снима филм, па и во поширокото соседство европско, ретко се снима филм со толку многу статисти, со толку многу атрактивни сцени, со толку по капацитет е голем. Филмски кажано е голем проект и сигурно е проект кој што ќе привлече интерес. Се разбира дека владата и филмскиот фонд, доколку препознаат квалитет, ќе вложат во таков филм, како што вложили во други претходни филмови, но во Бугарија таа поддршка беше... Се смета за официјална политика на Република Македонија изразена преку овој филм кон соседна Бугарија. Се обидоа да прикажат дека малтене овој филм е нарачан од страна на владата. Што е, како да ви кажем, јас ова приказна... Не, дори вела дека и на почетокот спомнавме под директни ингеренции на премиерот Никола Груевски.
Јас оваа приказна ја напишав... снимањето на филмот. Беше. Да, имаше посета така. Беше што посебно ги разневи и во тоа интервју кое го дадов за бугарската телевизија прашуваа зошто бил. Ја објаснив затоа што е ова голем и битен филм и логично е да министерот за култура кој дава пари и председателот на таа влада дојдат на неговото снимање. Камо среќа почесто да доаѓаат и на сите големи снимања и на разни други културни настани. Убаво е да се има поддршката на политичката елита на својата земја, но морам да напоменам уште нешто друго. Овој филм е зачнат крајот на 99-та година. Имам докази за тоа кога писмено се обратив до еврејската заедница на Република Македонија барајќи материјали за филмот за депортацијата на македонските евреи кои што сакам да го работам. Во тоа време премиерот на Македонија не беше ни шеф на својата партија кога овој филм е актуелниот премиер. Така да тие приказни дека Груевски и владата на Груевски стојат зад филмови и се инспиратори на овој филм се будалаштини. Меѓутоа тоа е суштината. Така се поистоветуваат сите оние моментуми на доживувањето од страна на бугарските европратеници, бугарската јавност, медиумите, но дали и Македонија до некаде самата дозволува заради недефинирање на собствените внатрешни работи да биде доведена во ситуација да мора да дообјаснува едно вакво уметничко дело која му е поентата. Например, велите дека неколку филма досега ги користеле средствата на овој фонд од национален интерес или важност, без оглед како и да е наречен, но имаме ли ние дефиниција? Знаете ли вие што е тоа национален интерес? По кој критериуми овој фонд ги дели парите? Зошто филмот на Дарко Митревски од национален интерес, а некој друг не е? Зошто филмот на Милчо Манчевски од национален интерес, а некој не е? Исто така имаше реакции домашни за филмот на Милчо Манчевски Сенки, дали требало да му се дадат средства дека е миленичен на Министерството за култура и така натаму на владата. Да не ги дискутираме сега тие коментари кои што беа присутни. Тие прашања треба да ги поставите на тој што ги дава парите. Што е според вас национален интерес? Бидејќи сте добиле средства по тој основ. Да, пазете, тој термин национален интерес беше страшно погрешно толкуван во Бугарија. Дали е дефиниран во Македонија? Што значи тоа? Како филмот Трето полувреме е филм од национален интерес? Проект од национален интерес постои процедура како се добива дополнителни средства и како се добива тој статус. Прво се оди на филмскиот фонд, каде што жири од неколку члена ги одобрува првичните средства од филмскиот фонд, доколку филмскиот фонд заради спецификите, заради големиот буџет, заради разни естетски други компоненти смета дека на тој филм треба да му се додадат дополнителни средства, пишува препорака до владата, односно до ресорното министерство, во случај Министерството за култура, каде што препорачува да бидат одобрени дополнителни средства. Потоа се оди на седница на влада и се дебатира за тоа се доделуваат или не се доделуваат тие средства. И таквиот проект, таквиот филм добива назив филм од национален интерес затоа што ужива посебна поддршка на владата вон лимитите финансиски на филмскиот зависи фонд. од тие луѓе во филмскиот фонд, зависи од одлука на влада, меѓутоа нема дефиниција што тоа значи. Поминува неколку тела. Тоа што нема дефиниција во Софија беше искористено да терминот на проектот национален интерес малтене се поистовети со пропаганден филм. Така. Трето Потребна ли е полувреме дефиниција на националниот интерес и на средствата во Македонија за да нема таква можност? Да не беше овој филм После овој случај. Да не беше овој филм, веројатно до овој муабет не би ни дошле, но очигледно е дека после овој случај ќе треба да се поработи на тоа. Јас она што можам да го кажам е дека Трето полувреме не е пропаганден филм. Трето полувреме е филм инспириран од приказни на живи луѓе. Некои од тие луѓе се уште живи. Може да им затропате дома и да прашате дали тоа што е во мојот филм е дел од нивните истории. Поентата што феноменално се вклопува во моменталниот политички амбиент околу Македонија на тројцата европратеници што го пишуваат писмото до Филев, велат вака. Ова е уште еден доказ и ние сме повторно сведоци на еден од многуте случаи на градење на македонскиот идентитет врз историски фалсификат. Господин Митревски, вие верите дека немавте желба политиката да биде доминантна, дека ова е сторија за љубовта, дека ова е сторија за едно време, дека ова презентација на судбините на луѓе во периодот на Втората светска војна, меѓутоа ова во моментов
е страшно битно затоа што Грција вели дека Македонија преку проектот Скопје 2014 и други проекти од така наречената антиквизација директно гради нов историски идентитет. Сега и европратеници од Бугарија, значи не било кој, тврдат дека Македонија низ историски фалсификати гради нов историски идентитет. Ова не е обвинување до мене, ова е обвинување и до владата и до Министерство за култура. Мислам дека тие требаше официјално да се оградат и да реагираат на ова. Значи сметате дека требаше официјалните институции да изреагираат на овој дел од коментарот на тројцата европратеници? Па не ме напаѓаат само мене, него напаѓаат само филмот, овде ја напаѓаат Македонија. Така да Македонија би морала да има некоја реакција во врска со ова. Во тоа интервју, никогаш објавено на централните вести на Бугарската национална телевизија, јас им објаснив дека секоја изговорена реченица во тој филм, секој детаљ, секој сценографски или костимографски детаљ и елемент кој има некаква политичка или идеолошка содржина, не е измислен од мене, туку е буквално препишан, пресликан, фотокопиран од весниците од тоа време и од фотографиите, архивските материјали од тоа време и пред се од пропагандните журнали на Българско дело. Българско дело е еден серијал на филмски новости кој што во тоа време постои и играли во скопските кина. Од кинотеката на Бугарија, пред со помош на кинотеката на Македонија, ние ги добивме сите тие филмски журнали. Како што е тогаш таму во Скопје усликано, така е и сценографски прекажано во мојот филм. Едно од прашањата беше зошто нашето знаме сте го ставиле до хитлеровското знаме на Третиот рајх. Затоа што на сите паради во Скопје така биле поставени. Зошто играчите поздравуваат со високо кренета десна рака, стоејќи во форма на буквата В као Викторија. Затоа што сите фудбалски надпревари така почнувале, било задолжително да се крене десната рака и дури Васил Диле во своето интервју кој што ми го даде минатата година вика ние одбивавме и секоја недела праќавме глоба за тоа. И клучното прашање кој ми го упати нивната новинарка и чижо што одговор не беше пуштен во како што не бе пуштен ни за други одговори, дали јас сметам дека тие биле во тоа време фашистичка држава. Јас реков, ако држава која што има антисемитски закони, кои што се копија на хитлеровските нирнбергшки закони, држава која што врши прогон на политичките неистомисленици и сурово се пресметува со нив, дури и со физички ликвидации, држава во која што целата моќ е сконцентрирана во рацете на еден монарх и неговата марионетска влада, и држава која што објава војна на Велика Британија и Соединетите Американски држави и е потписник на тројниот пакт на Хитлерова Германија, како поинаку да ја наречам таа држава? Тоа се историски факти. Историски факти е дека војската и полицијата и власта на таа земја владееле со добар дел од мојата земја од 41 до 44 година. Меѓутоа, фактот на моментот е дека се она што ќе произлезе од Македонија како обид и за уметничко дело, меѓутоа и како обид за доказ за сопствениот идентитет и националност, се доживува заради нерешениот спор со Грција, се доживува како отворена шанса да се изреагира или да се омаловажи дури и да се извулгаризира на начин на кој што тоа го направија бугарските медиуми. Значи, сметате дека овој филм не треба само Дарко Митревски сам да го брани, бидејќи е на некој начин и во поголемиот дел од средствата поддржан од Министерството за култура, од владата на Република Македонија, владата мора да одговори на овие ставови кои што се изнесени од бугарски политичари во Европскиот парламент. Не, јас би рекол дека ако треба сам да го бранам, јас сам ќе го бранам. И имам намера сам да го бранам. И моето присуство вечерва во емисијава е одбрана на моето дело. Доколку било кој почувства желба или потреба да ми се придружи во таа битка, е добре дојден. И трето полувреме најскоро ќе биде завршен. Напролет ќе излезе, ќе има своја промоција, ќе има свој, се надевам, фестивалски, интернационална фестивалска премиера на некој од големите фестивали, ќе го види и домашната публика, ќе го види и странската публика, бидејќи сме во преговори со големи дистрибутерски куќи. Се надеваме дека тие преговори ќе завршат успешно и дека овој филм ќе биде дистрибуиран во киносалите и во Европа и во Америка, ширум светот. И тогаш ќе видиме дали ова што денес го тврдат и евродепутатите и огромен дел од бугарскиот печат е точно, дали ја ширам омраза и дали ја фалсификувам историјата. 5 минути до крај, спомнате
во градење на новиот идентитет врз историски фалсификати и проектот Скопје 2014, токму овој пат од бугарските европратеници, го создадовте серијалот Досие Скопје, историјата на Скопје во едно подминато време додека живеевте во Република Македонија. Како ви изгледа вас Скопје 2014? Дали е тоа нов идентитет, дали е тоа антиквизација сфорсирана политички, или е тоа нешто што на овој град му недостасувало, а сега се реализира на начин на кој што се реализира? Темата е многу комплексна, за да во 5 минути пред крај проговориме за неа, особено затоа што имам прилично поделени мислења околу разни аспекти на тој проект. Нешто од тоа ми се допаѓа, нешто од тоа не ми се допаѓа. Генерално би го свел тоа на само едно прашање. Естетската страна на тој проект е една работа, но тој проект отвори и некои други политички моменти. Дали ние имаме право да поставуваме споменици на одредени историски личности или пак го немаме тоа право. Јас учев во училиште што се вика Јана Москоменски, кој што не е македонец, а историска личност. Потоа завршив гимназија Јосип Брз Тито, која што исто не е наречена по македонец. Во Скопје постојат улици кои се викаат Рузвелтова, Кенедиева и така натаму, кои исто така не биле македонци. Дали нам ни е забрането да на историските личности од својата или од туѓата историја им одаваме почест по нашите градови? Доколку да, тоа не се европски вредности. Тоа не се европски Тоа вредности. не се цивилизацијски вредности. Доколку не, тоа се цивилизацијски вредности. Доколку не, во својата земја имаме право да го правиме она што сами ќе одлучиме дека ни се допаѓа или не ни се допаѓа. Тоа е веќе ствар на јавна дебата. Битно е да одлучиме низ јавна дебата. Живеете во Соединетите Американски држави, LA, веќе 6-та година, сега заради последниот филм сте во Македонија. Велите дека животот таму е многу интересен, дека таму успеавте да научите доволно за себе, собствените лимити, слабости, доблести, што да го направите кај себе или што како професионалец да го надградите. Се случи околу трето полувреме еден конфликт кој што остана недообјаснет со српскиот актер Сергеј Трифуновиќ, кој што требаше да ја игра главната улога во филмот. Дури се говореше и за момент на физичка пресметка, близко сте биле до физичка пресметка со Трифуновиќ. Значи, Дарко Митревски, човекот кој што вели дека длабоко се проанализирал, бил испровоциран да се доведе во ситуација физички да се протистави на актер кој што е познат на овие простори. Причината, Трифуновиќ вели дека премногу сте штедели и не сте му го дале нивото и достоинството на актер кој што го заслужува. Вие велите дека тој не е тимски играч и не може да игра во тим кој што треба да победува, бидејќи тимот победува. Имаш или не физички? Како што гледате, тимот почна да победува, многу ми драго што Сергеј Трифуновиќ не е дел од тој тим. Очигледно дека ви е драго. На Сергеј Трифуновиќ му беа пружени сите услови кои ги, ама баш сите до еден услови кои ги побара. За жал тој не исполни речиси ниту еден од условите кои што ние ги побаравме, да има физичка спремност, да тренира 2 месеци, да ослабне колку што требаше да ослабне, да редовно се појавува на пробите и да има почит кон своите колеги македонски глумци и кон македонските продуценти. Успеа во рок од 24 часа да се испокара со добар дел од екипата, да внесе лоша енергија во нашиот инаку сложен тим и да дури прошири лаги во медиумите дека не сум го набркал од проектов, туку тој самиот си заминал. Јас не го набркав Сергеј на некој тајно рандеву, ја го сторив тоа пред 50 луѓе. И тие 50 луѓе ја знаат вистинската приказна што се случило меѓу нас двајца, така да му посакувам многу среќа во понатамошната кариера. По завршување на филмот веројатно се враќате во Лос Анџелес, таму ќе продолжите да живеете. Наскоро заминувам во Праг, каде што во Прага ќе се одвива постпродукцијата на трето полувреме, а напролет, здравје Боже, кога ќе завршиме, се враќам во Лос Анџелес, да. Во колумните велите насловот е Peace,
мир. Во колумните велите дека некоректно е човек што живее надвор, не е во текст со случувањата да соли памет однадвор за тоа што се случува во Македонија и избегнувате политика, меѓутоа коментирате. Коментирате за голготата и смејуријата што сте ја доживеале кога сте го ваделе македонскиот нов биометриски пасош, за да на крај да заклучите многу полесно ќе стане човек државјанин на друга земја отколку да добие своја собствена патна исправа. Го коментирате убиството на Мартин и велите дека Спасов не е единствениот виновник. Сите ние што толерираме насилство во оваа држава повеќе од 20 години сме соучесници во злосторот врз Република Македонија. Говорите за религијата, говорите за екологијата и така натаму, не директна политика, но ве интересира што се случува во Македонија. Дарко Митревски беше сметан едно време дека е близок до левицата во Македонија, после она легендарна колумна за изногот во времето на Љупчо Георгиевски. Дали Дарко Митревски се уште има потреба да ја коментира политиката во Македонија или се повеќе ќе се посвети на уметноста, која што во овој случај е испреплетена со политиката? Не одбегнувам да коментирам политика и не одбегнувам да кажувам политички ставови. Само сметам дека е неучтиво за некој што не живее тука и што живее во едно побогато и посредено општество, секоја сабота во своите колумни да им соли памет на своите сограѓани за нешта кои што се дел од нивното секојдневие кој што јас не го живеам. И затоа се трудам во колумните да не пишувам за такви работи, туку да пишувам за моменти кои што се однесуваат на нашиот етнос и на нашата држава во некои пошироки рамки, кои што ме засегаат и мене, кои што не живеам тука. Своите политички ставови ги изнесувам. Поранешен условно левичар, сега близок до десницата заради финансиите од владата. Тоа се ставовите на софиските новинари, да. Мојата политичка наклоност никогаш не припаѓала на ниту една македонска партија. Сум чувствувал симпатии за одредени потези на едните, на другите или на третите, но никогаш не сум имал партиска книжка. За крај, Бранко Лустик е американскиот копродуцент, двојниот оскаровец за Гладиатор и Шиндлеровата листа. Прочитав дел од колумните, ве интересира судбината и историјатот на еврејската заедница секаде во светот, дали токму заради пријателството со него, блиските контакти што ги имате и во иднина, ова прашање ќе биде тематика на идни ваши филмски остварувања, дали во документаристиката или во играниот филм? Мене ме интересираше судбината на македонските евреи. Како македонец, мене ми е грозно што еден народ, една цела култура е збришана во рок од неколку дена од мојата земја. Мислам дека Македонија, да ги имавме денес тие евреи, да имавме нивната култура, ќе беше за уште еден бисер, поубав и побогат Ѓердан. И тоа ме болеше и таа приказна сакав да ја раскажам. Не верувам дека во иднина ќе се занимавам со Холокауст приказни. Со Лустик ќе останете веројатно во пријателска релација? Сме во пријателски релации. Пред некој ден му се јави дека завршивме со снимањето, беше среќен како мало дете затоа што тој е човек кој го иницираше снимањето на овој филм. И кој што бил патен во логор. Кој што детството го има поминато во Аушвиц и на своја кожа има осетено што е тоа фашизам и нацизам. Неговиот татко е убиен од усташите, тој едва испасил глава од СС трупите и е човек кој што својот живот го посветил меѓу другото и на снимање на овој тип филмови и сакаше овој филм да биде негова некаква лебедова песна, да биде посебно негово големо дело. За жал, здравствените прилики и годините не му дозволија директно да учествува, да се вклучи во снимањето, но ја уживаме неговата поддршка и искрено му благодарам за тоа. Господин Митревски, ви благодарам што бевте гостин во Икс Нова на Канал 5. Благодарам што ме поканивте. Дами и господа, благодарам што бевте вечерва со мојот и ваш гостин. Тема беше трето полувреме, контроверзите што ги предизвика и ексклузивно искреното сведоштво на сценаристот и режисер на филмот Дарко Митревски. Се гледаме идниот понеделник во истиот термин.